Ви благодарам, почитувана македонска јавност, почитувани колеги пратеници. Она на кое што алармираме и апелираме цело време, а очигледно како порака не стигнува до нашите колеги од власта, дека се кршат процедурите од деловникот во ова собрание. Со поднесувањето на 5 закони кои што се во врска со реализирање на договорот за изградба на коридорите 8 и 10Д, во кој што изведуваче Бехтел Јенка, ние тврдиме, а тоа и со факти и докази го докажуваме, дека местото на овие закони не е во Комисијата за европски прашања. Со членот 135 од деловникот е предвидено дека при поднесување на закони во Комисијата за европски прашања треба да се наведе изворниот акт на ЕУ со полн назив, како и изјава за усогласеност, подпис на надлежниот министер, како и јасно наведување на правниот акт на кој се однесува извршеното усогласување. Тоа го немаме, почитувана македонска јавност. Во оваа комисија, која што од Комисија за европски прашања стана Комисија за антиевропски прашања, се врши класична злоупотреба и кршење на деловникот, затоа што се користи како брза лента за спроведување на сите закони за кои што треба да имаме отворена и широка јавна дебата. Празни се кореспондентните табели, во нив нема ниту едно усогласување со право на Европската Унија. И како ние тука да премолчиме на едно вакво кршење на деловникот и на демократијата во Република Македонија и да се правиме слепи и глуви и да поминуваат вакви незаконски, неделовнички работи низ оваа комисија. Тоа ние не смееме да го дозволиме, затоа што пред се како партија, како коалиција, како опозиција, имаме намера цврсто да ги браниме националните интереси, кои што очигледно власта, предводена од ДУИ и СДСМ, ги распродаваат само за да ги задоволат нивните лични интереси. И на сите овдека, а и на македонската јавност, повеќе е од јасно дека носењето на закони преку оваа Комисија за европски прашања на брза лента е само за да се прикрие, односно да се покрие криминалот, затоа што во моментот кога е потпишан договорот со конзорциумот Бехтел Јенка, потпишувачите на овој договор јасно знаеле дека одредбите од договорот не се во согласност со позитивната законска регулатива во Република Македонија. И знаеле дека доколку прифатат такви обврски кои што произлегуваат од договорот, Република Македонија ќе плати многу повеќе од буџетот отколку она што е предвидено со договорот. Знаејќи дека не се усогласени, ги пуштаат овие закони во собранието и како алиби бараат од пратениците од мнозинството да го легитимираат, односно да го легализираат криминалот. Како што кажав, претходно помина исто така и Законот за работни односи на оваа комисија, во кој што очигледно беа прекршени работничките права. Имаше голем број на реакции, па дури и одлука на Уставниот суд. Но кога ние ја објавуваме вистината, за вас тоа се нарекува блокада, а за нас е одбрана на националните интереси. Наш интерес е граѓаните да не плаќаат 5 пати поскапи суми од буџетот на Република Македонија за изградба на патишта кои што претходно се граделе за многу пониски цени, и тоа во соработка со Европската Унија. Наш интерес е коридорите да ги градат македонски фирми кои што имаат капацитет и кои што се докажале и на просторите на Република Македонија и на поранешните балкански простори, па и во целиот свет, дека имаат капацитет да градат автопати. Наш интерес е да не се злоупотребува европското знаменце од вас, колеги антиевропјани, кои што ги вративте ретроградните процеси и направивте преседани во ова собрание, кои што ќе бидат злоупотребувани и во иднина. Само за јавноста бевме сведоци на еден начин
да видиме дека министерот за транспорт и врски, господинот Бошварски, кој што е најодговорен за потпишување на овој штетен договор и чиј потпис нема да може да го избрише, од Црна Гора, од Будва, се јави дека потпишал меморандум со кој што ги става коридорите 8 и 10D во мрежата, во европската мрежа, кои што ќе поминуваат низ Македонија. Тоа е класична злоупотреба и невистина, затоа што таа мрежа е трасирана, а таа одлука е парафирана уште во 2021 година. Како и да е, ќе има одговорност еден ден за сите злоупотреби, за злоупотребите кои што се направени со злоупотреба на службеното овластување, во кое што делото кое што е сторено при вршење на јавни набавки, а оди на штета на средствата на буџетот, ќе се казни со казна затвор од најмалку 5 години. Нема да има бегање од ова одговорност. Кога се работи за денешниот предлог на закон, ние поднесовме амандмани за подобрување на овој текст, а посебно поднесовме амандмани за да се повлечат одредбите кои што се спротивни со позитивното законско право и со Уставот на Република Македонија. Но очигледно е дека власта нема намера да ги прифати нашите амандмани и на брза пруга сака да го истера и овој закон. Законот за градба исто така е спротивен на позитивните законски норми и во тој контекст ја исклучува примената на одредбите кои што се однесуваат на постапките за одобрување на идеен проект, за издавање на одобрение за градење, за измени во текот на изградбата, за промена на инвеститор, за издавање на одобрение за подготвителни работи, за прибележување, за предбележување на градбата во јавната книга на недвижности, за рокот за изградба, за реконструкција, за формирање на одлагалиште на земјиште, за дислокација на далновод, трафостаница, нафтовод, продуктовод, магистрален гасовод, магистрален топловод, согласно член 78б од овој закон и за издавање на решение за градбите од член 73 од овој закон. Значи, повторно се предвидува заобиколување на позитивните законски прописи, кои што важат за сите други изведувачи во Република Македонија. Апсолутно е недозволиво да се врши заобиколување на процедурите, а особено ако имаме договор кој што никој од нас го нема видено. Ние почитувани тука разговараме и носиме закони под договор кој што никој од нас го нема видено и договор чија што содржина ја знаат само оние кои што ја потпишале. Но како и за сето друго, ништо не останало скриено, почитувани, и договорот ќе биде обзнанен на јавноста, како што и се претходно излегло на виделина, а кога договорот ќе се обзнани и кога јавноста ќе види колку злоупотреби се направени со тој договор и колку обврски се превземени од страна на Република Македонија и колкава штета ќе биде направена по буџетот на граѓаните на Република Македонија, ќе има постапка и во таа постапка ќе има и одговорност. На крајот сакам да кажам дека злоупотребите кои што се прават во оваа комисија се исто така злоупотреби на првиот човек на ова собрание, кој што често знае да укаже на совесно спроведување на постапките и на деловникот во собранието на Република Македонија, а овој пат, знаејќи дека се работи за закони со кои што не се усогласува со правото со Европската Унија, дозволува по нив да се работи во собранието и тоа во скратена постапка, во која што ние како пратеници сме оневозможени да работиме повеќе од 2 дена по еден закон. Критиките доаѓаат од сите страни, големо незадоволство има и кај стручната јавност, и кај синдикатите. Европската Унија не укорува да не ги злоупотребуваме процедурите како собрание, поточно владата на ДУИ и СДСМ да не ги злоупотребува процедурите само за да дојде до целта.
Овие злоупотреби ќе бидат нотирани во извештајот на Европската комисија за напредокот на Република Македонија кон ЕУ но жал ми е што негативните референции во извештајот ќе ги плаќаат нашите сограѓани кои што ќе почекаат богами со ваква власт уште долго време на патот кон Европската Унија. Благодарам.